Окей. Зборувавме минатиот пат за верата, значи некои аспекти на верата. Ние многу често сме зборували за тоа, али зборувавме за аспекти кои што се нови. Окей. Кои што верувам дека ги немавте слушнато претходно. И еден од тие нешта е дека верата не е наша, Бог ни ја дава. Тоа не е наш производ, нити наш изум, нити нешто што ние можеме на било каков начин да го научиме. Тоа е нешто што ние го добиваме од Бог. И тоа е нешто преку кое што можеме да ги разбереме работите од Бог, да ја разбереме неговата благодат и да ја примиме на таков начин. Окей. Второ нешто поврзано со верата што зборувавме беше дека верата е живо битие кое што Бог ни го дава за да ни служи нас. Таа зборувам работи од неделата, некои не ги слушна, ама окей, мало повторување. Че верата е живо битие. Верата не е мртва материја или не е некаква си информација која што Бог ни ја дава. Верата е живо божествено битие. Кое што Бог ни го дава за да можеме да живееме надприроден божествен живот. Без него не е можно. Ниту да го разбереме, ниту да го живееме. Сето тоа. И тоа битие живее во нас и не потикнува однатре на одредени дејствувања, на одредени дела, кои што ние без верата не би биле нити во стање да ги разбереме, нити би имале сила да ги извршиме, нити би имале смелост да ги вршиме. Окей? Тоа е единствен начин за дека христијаните делуваат безумно во овој свет. Не секогаш може да се разбере. Не во смисла дека делуваат налудничаво, него во смисла делуваат храбро, спремни се за нешто на кои што другите луѓе не се спремни. Тоа не оди они се посебни сами по себе, туку затоа што Бог преку верата ги менува, ги трансформира во тоа. Односно им дава нова природа преку која што сме способни сега за да делуваме на таков надприроден начин. И кога вика тоа е победата што го победува светот, нашата вера. Тоа значи единствено преку вера може да се биде победник и да се победи светот. Ќе зборуваме се она што светот налага, се она што за светот сме научиле, се она што во светот се мислеле дека е нормално прифатливо и слично. На сето тоа верата има победа, односно единствено може да се победи преку верата. Целиот тој систем на светот со сите елементи што ги содржи. Единствено може да бидеме победници на тоа преку верата. Меѓутоа, за да можеш да бидеш победник, или како што вели словото, уште посилно повеќе од победник, и тоа да не биде само обична налепница, етикета, јас сум тоа и тоа, ти брат христијанин и си дахли се, епа ти си повеќе од победник, а уствари што сум. Значи, за да не биде така, не биде тоа само празни зборови или пусти желби, треба да дозволиме да не победи нашата вера. Нашата вера да го победи нашето старо битие и да го покори, за да може да доминира во нас новото битие, новата природа и таа да може да действува, да живее и да функционира. Амин? Исто така го спомнав и овој дел кога Јаков прва глава вика таму втори, трети стих и натаму вика сметите за вистинска радост, браќа, кога ќе се соочите со разни испитувања, вика сметите за радост. Ти се соочиш со проблема, Бог вика и смети го тоа за радост. Како да го сметам за радост? Следното што продолжува понатаму вика за тоа што од испитувањето на вашата вера произлегува и така натаму. Бог не ти испитува тебе. Бог не ме испитува мене. Нема што тука што да испитува Бог.
Ако имаше нешто што вреди од тоа, Бог немаше да оди на крстот да плати за тоа. Ме разбирате? Немаше потреба. Така да ние сме у таа смисла испитани јасно му е на Бог. Нема тука потреба од испитување. Бог вика, ја испитува верата. Од испитот на вашата вера произлегува тоа и тоа. Понатаму. Вика, сметите за вистинска радост, браќа мои, кога ќе се сретате со разни испитувања, знаете дека од испитувањето на вашата вера произлегува истрајност, а од истрајноста совршено дело, за да бидете совршени и целосни, без нешто да ви недостига. Значи, сметите за вистинска радост, браќа мои, кога ќе сретате со разни испитувања, односно проблеми, сметите за радост. Зошто? Знаете дека од испитувањето не на вас, туку на вашата вера произлегува истрајност, а од истрајноста совршено дело. Што уствари значи? Ова значи Бог не те испитува тебе, тоа дефинитивно, тука испитува твојата вера, меѓутоа всушност не испитува твојата вера, пошто он ти ја дал и ја знае. Туку он сака да ти покаже преку проблемите и испитите кои што доаѓаат секојдневно во животот, колку е моќна нашата вера. И колку големи работи може да прави, колку може да го менува, трансформира нашиот живот. Ето тоа е функцијата на верата. И тоа е причината зашто доаѓаат испитувања во животот, зашто доаѓаат проблеми, која е целта. Го разбираме ова? Да? Да, супер. Значи, може да одговорите, и ако не го разбирате, кажете да повторам. Или да го кажам поинако. Океј, тоа е верата. Сега, ќе зборуваме за еден друг елемент, со кој што е многу поврзан со верата, тоа е надежта. Словото кажува дека Бог ни дал жива надеж. Нашата надеж е жива надеж. Така? Жива надеж исто значи како и верата, тоа е живо битие. Само што надежта, за разлика од верата, не живее во нас. Надежта живее околу нас. Имате представа? Ќе ви објаснам. Верата те упатува кон надежта. И верата ти ја објаснува надежта, и верата ти ја прави да можеш да ја разбереш надежта и да ја примиш. Односно да го примиш тоа што надежта го има за твојот живот. А надежта е исто така како и верата живо божествено битие. Таа е околу нас и таа е битие кое што во моментите кога ни е најтешко и во други моменти, меѓутоа во моменти кога ни е посебно тешко од најразлични причини, она ти вика: еј, брат, окей, мора брат да ти рече, да ти вика, не е проблем, има излез. Еве ти го излезот, ќе ти го покажам, и ти го покажува, и ти го гледаш. Тоа е духовна работа, како се го гледаш. Али ти гледаш дека колку и да е тешко, не е безизлезно. Океј? Тоа го разбираме? Тоа е малку потешко од претходното. Надежта е нешто на кое што ние се подпираме. И без нејзе ние ќе паднеме. Разбирате ова? Вика, ќе прочитам еден стих. Не речете се измислувам. Не измислувам баш се. А верата е тврда увереност во она на кое се надеваме и сведочување за нештата што не се гледаат. Зошто преку неа предците добија сведоштво? Океј. Беше вториот стих, првиот само, значи. А верата е тврда увереност во она на кое се надеваме. Верата е цврста субстанца во нас, жива, цврста субстанца, која што ни дава разбирање на она што ни го кажува надежда. Ни дава разбирање и ни дава основа да можеме тоа да го прифатиме и да можеме да го живееме.
Пример. Надежда ти вика, да речем, имаш ситуација у која што си нешто болен. Независно. Од X може да ти чини фактор. Така. Не дай Боже, али си болен и надежда ти вика, за тебе има исцеление, за тебе има здравје, за тебе има совршен здрав живот, без болка. Окей? И ти викаш, окей сето тоа, меѓутоа без вера, тоа не можеш да го разбереш. Верата однатре ти вика, управо е тоа што ти го кажува надежда. Оди кон тоа, земи го тоа, прими го тоа. Верувај. Не мора да разбереш како. Верата не дава најчесто разбирање како. Разбирањата како доаѓаат со обновувањето на умот. Тоа е веќе друга работа понатаму. Меѓутоа, верата ти кажува и без никакво разбирање, не ти објаснува како. Туку ти вика, тоа е можно за тебе, и тоа е реално, и тоа е остварливо, и тоа е вистина. И тоа ќе биде за тебе. А како? Не ти кажувам. Не мораш да знаеш како. Што мораш да знаеш како? Така ли? Што е битно? Има, например, некогаш некои доктори, ти вика ќе ти дадат ваква инекција или вакво апче, сега тоа апче што прави? Тоа апче ти која ќе го испиеш оди во желудник. Во желудникот се топи и како се разводнуе се таму. И после оди, не знам, у цревото, па од таму се прима, оди во крвта, па оди таму. И шо оди, јас знам сега тоа. Не му викаш, дали делуе, помага. Тоа е прашањето. Тоа дали докторот знае или ќе ти објасни, тоа е мање важно. Као пример го разбирате, битно дека функционира. Е така, ај кажува надежда ти дава некој надприродно ветување, што е надвор од нашите разбирања па и очекувања. Меѓутоа, и ти не можеш тоа никако да го примиш, доколку верата не ти вика, тоа е вистина, тоа е така. И тоа е за тебе реално. И тоа за тебе ќе се случи. Ги капираме вам работите? Не се едноставни работи. Верата и љубовта се живи битија кои што живеат во нас. Надежта и мудростта живеат надвор од нас. Со тоа што надежта живее блиско, секогаш е околу нас, а мудростта кога ние сакаме да и се приближиме, односно кога ние ќе повикаме да ни се приближи. Таа исто така живо битие, ама таа не е секогаш подеднак поблиско. Некогаш ние се оддалечуваме, она вика, окей, ако мислиш дека така треба. Имам туку уште некои работи да кажам, ама ајде да мислам оваа насока. Верата има тврста структура, тоа е тврдо битие. Верата е нешто како рбет на духот. Основа, рбет на духот. И она има, она е тврда оса. Она е сместена на она што се вика љубов. Љубовта е течно живо битие. Таква природа има. Разберете ги работите духов. Вика таа изреана во нашите срца. Значи, ако е верата рбетот на духот, љубовта е така некако, во кој што е околу таа, како кажам, некоја течност околу рбетот, за да не може тој рбет да не повреди сето тоа, за да сето тоа нежно делува на нас и да можеме, за да не доживееме однатре удари од верата, разбирате? Верата е силна. Верата вика планини поместува, не е играчка. Таа може да те расече однатре. Многу е моќна. Затоа е сместена во таа течност, која што дава, како кажам, мекоќа. Или ја амортизира на некој начин. Го сваќам овој дел.
И за тоа вика верата действува преку љубовта. Без тоа ние ќе бидеме повредени од верата, а со тоа и повредени од Бог. Ама на овој начин Бог ги осмислил работите така да се функционира совршено и да не може да ништо да не повреди, а да го добиеме сето она што треба да го добиеме и да го примиме сето тоа што треба да го примиме. Сакам да ве донесам до реалноста на нештата, дека до реалното согледување на нештата, дека се овие што ги спомнав живи Божи битија и тие те разбираат. Тие Божи битија те разбираат. Тие Божи битија не ти се нешто дадени да ти биде терет. Или да функционира, или да ти представуваат некаква мачнотија од типот сега Господ ми дал вера, ми дал љубов и надеж, ама ја не можам да функционирам, јас и понатаму едва и постојам. Не, Бог ти ги дал тие битија, тие те разбираат, ги разбираат твоите слабости, ги разбираат твојата моментална и секоја друга ситуација и состојба. Океј. И тие битија Бог ги дал за да ти служат. Бог ги дал за да ти служат. И тие битија не чекаат духовно да созрееме, да можеме да ги користиме во поголема мера. Тие не сакаат да не избрзаат, да не изфорсираат на нешто. Тоа што Бог не почитува нашата слободна волја. И како ние созреваме, можеме многу повеќе да се подпираме на нив. И значи да ја користиме, односно да ги користиме и да се подпираме, да ја користиме љубовта и верата која што се во нас и да се подпираме на надежта и мудроста кои што се надвор од нас. И нашиот живот расте, прогресира во постојан напредок и просперитет. Амин. Сега има еден момент. Човекот не може, така е создаден, да не може да биде сам. Тој Бог го одговива. Не може човекот да биде сам. Иако е тоа длабока тема од битие. Да, не е добро. Ама не е добро, ти не може. Оти ги доби сите животни, нели таму, и Бог вика, биде дека не се најде помош соодветна за него. Човекот секогаш не може да биде сам. И секогаш се подпира на нешто. На некој или на нешто. Нехристијаните се подпираат на светот. На помош од светот. Се подпираат на медицина, се подпираат на психологија, се подпираат на работното место. Вика, ти знаеш ли кај работа? Па шо? Не знам, кај работа. Сватете? И тоа му е како кажам, идентитетот таму му произвегува. И некаква сигурност во животот тоа му дава. А таму многу им ја гајба, таму работи. Може било кој да работи, да ја врши таа работа. Се подпираат на семејството се подпираат. Што ќе кажеме, не е лошо. И тоа лошо е ако е тоа пред Бог или вон Бог. Се подпираат на другари, пријатели, роднини. Се подпираат на брачната. Така натаму, така натаму. Мора на нешто да се подпира. Човек кога е во пустина ќе најде нешто да се подпира. Илија беше таму на пусто место, идеше Гавран, му помагаше. Добро. Ми беше овој муабетот, дека човекот стално ќе се е научен да се подпира на тие работи и така функционира. И тоа е нормално за него. И сега, ние од кога станавме Божи деца, Божи народ, ние ги пренесуваме навиките во царството сега.
Во новиот живот ние пренесуваме, за жал, добар дел од старите навики. А најлошите навики кои што ги пренесуваме е што се подпираме на нешта на кои што сме се подпирале порано и на кои што се подпираат нехристијани. Го капираме ова. И кога се подпираме на тие нешта, овие работи што ги зборував, верата, љубовта, надежта, мудроста, не може да ни бидат вистински основници во нашите животи. Затоа што ние се подпираме не на нив, туку на нешто друго. И тогаш се кажам, ги имаме, ама како да ги немаме. И живееме како не христијани, ако сме христијани. Нашиот живот така ќе се одвива на таков начин. И едноставно не може такиот живот да биде надприроден. Твојот живот може да биде надприроден само преку овие битии. Само на таков начин. Како ќе растеш во подпирањето на нив, односно во функционирањето со нив, преку нив и ослонувањето на нив. Океј. Само на таков начин можеш да имаш надприроден живот и да се случуваат надприродни работи во твојот живот. Тоа е единствениот начин. Ако се подпираш на работи од стариот живот, на она што порано си го научил, твојот живот не може да биде на работи од светот и работи на кои што се подпира светот, нема надприроден живот. Сега, прашањето, суштинското прашање и суштинскиот одговор. Како да ние не се подпираме на тие нешта, како да се одучиме од тие навики, како да ги отстраниме тие навики од нашиот живот, за да можеме да се подпираме на овие битија или да функционираме со нив и преку нив. Начинот е преку смртта на стариот човек. Стариот човек е тој кој што се подпира на светот. Тој е навикнат, научен да функционира и да живее така. Се додека е жив, тој ќе живее така. Словото кажува, штом еден умре, значи сите умревме. Да живеете повеќе, да не живеат за себе, туку за они кои умри воскрес. Тоа е Коринтијани, 2 Коринтијани 5 глава. Потоа Галатјани 2:20. Јас веќе не живеам, туку бев со Христос распнат на крстот и јас веќе не живеам, туку Христос живее во мене. И целиот живот што сега го живеам преку вера во Божиот Син. Океј? Пак смртта. Понатаму, вика, кој сака да биде мој ученик и да ме следи, тоа е Лука 9:23, мислам таму некаде. Кој сака да биде мој ученик и да ме следи, нека си го земе својот крст и нека ме следи секој ден. Секој ден нека си го земе својот крст. Крстот е смртта. Нека си ја носи и нека биде постојано свесен дека старото битие е мртво. И дека живее сега новиот човек. Кој што не живее на стариот начин, не се подпира на начинот на кој што се подпира порано на светот и работите кои што ги нуди светот, туку се подпира на работите кои што ги нуди Бог. Тие се овие битија кои што ни ги дал на располагање да ни служат. Амин. И уште еден најјакиот стих, може би, или најјаките стихови на таа тема, поврзани за смртта, се во Филипјаните. Трета глава. Ќе читаме од 7 стих па натаму. Но тоа што ми беше некогаш придобивка, го сметав за загуба поради Христос. И уште повеќе сметам дека се е загуба во однос на превасходното познавање на Христос Исус мојот Господ, заради кого загубив се и се сметам за смет за да го придобиам Христос и да се најдам во него без своја праведност која доаѓа од законот, туку по праведноста која доаѓа преку верата во Христос. Праведноста која е од Бог врз основа на вера, за да го познаам него и силата на неговото воскресение и учеството во неговите страдања, станувајќи сличен на него во неговата смрт, та некако да достигнам до воскресението од мртвите.
Океј, станувајќи сличен на него, така завршува овој дел, станувајќи сличен на него во неговата смрт. Без тоа нема ова што го кажува претходно надприроден живот. Што каже он? Он вика се што сметам за придобивка, сега сметам за загуба. Тоа не значи ова кажам, да не го сватиме пребуквално. Океј. Словото е буквално, меѓутоа овој дел да не го сватиме премногу буквално. Апостол Павле, една од работите која што ги научил како нехристијани, помеѓу другите работи, многу што научил, че една од работите што научил како нехристијани, било, само како пример, тоа ќе го земам, било занет како се прават шатори. Ценет важен занет у тоа време, оти многу повеќе се живеело во шатори отколку сега. Освен нели овие на езера. Океј. Значи, он си го работал тој занет како христијанин. Знаете тоа? Пишува. Заработел нормално. И така да, што тоа ли го смета за загуба? Не го смета тоа за загуба. Дали го сметал за загуба што научил, пример, грчки јазик, што после пишувал на неевреите, на грците? Тоа ли е загуба? Не е загуба. Не е во никој случај загуба. Загуба, ако правилно ова се разбере, апостол Павле кажува дека е загуба начинот на кој што порано живее, каде што се потпирав на светот, каде што се потпирав на работите што ги нуди светот, каде што се потпирав на пример, на функцијата што ја имал фарисеи, каде што се потпирал на родот што го имал, имало племе, каде што се потпирал на некакви други положба функции, власт што ја имал во светскиот систем, не во Божјото царство. Капирате? Ете, тоа го смета за загуба. Тој начин на размислување пред себе, а после начин на живење, каде што се потпирал на други работи, или живеел преку други работи и живеел за други работи. А сега вика, влегувам во еден нов начин на размислување, нов начин на живење, во кој што се потпирам на Бог, кој што се потпирам на она што ми нуди, што ми е дадено преку неговата благодат. Се потпирам на тие божествени битија што Бог ми ги даде да ни служат, кои што го просперираат нашиот живот, кои што го водат во надприродни случувања, во искусување на надприродни божествени прекрасни работи. Амин. Алелуја. Алелуја. Ето, тоа се разликата помеѓу нештата што ги нуди светот и нештата што ги нуди Бог. И тоа е разликата како ќе изгледа твојот живот во првиот случај, надевајќи се или, односно, не можеш да се надеваш на тие работи, а и можеш како мртва надеж, можеби, на тие нешта што ги нуди светот, и како ќе изгледа твојот живот кога ќе функционираш преку со овие битија и потпирајќи се со врз нив. Кажавме секој од нив како има различна функција. А и уште една што ја ќе завршиме со тоа, со овој дел. Верата е функцијата да ни даде разбирање и преку тоа да можеме да ги примиме нештата. Оти нештата што не ги разбираме, ние најчесто не ги примаме. Пример само еден ќе ви дам. Вика, како бе праведник, како може ти да ми кажеш ја дека сум праведник. Без вера тоа не може да се прими. Нити да прво не може да се разбери, потоа не може да се прими како состојба. Љубовта е таа мекиот дел, течниот дел околу црстото битие верата. Љубовта е тој мекиот, течниот дел околу него, кој што преку кој што делува верата. Верата делува преку љубовта.
и не може да као енергија некако, а и воедно не штити од силата на верата. За да таа сила биде насочена во насока на нашиот просперитет, а не во некаква друга. И тоа се тие битија што добуваат во нас, кои се во нас, дадени како дар од Бог, како благодат, како дел од благодат, и други те две битија се за кои што денес и нешто објаснивме, се надежта, која што е секогаш близко до нас. Ние кога тоа... Како? Да, близко. И ти се затетералуваш нешто и оно те придржува. Не. Тука сум ја. Посилна сум од тоа ти што можеш да се занесеш до тоа. Нема проблем. А мудроста е битие, тоа за неа посебно ќе зборуваме, таа доаѓа, како кажам, таа е највеќе поврзана со просперитетот. Значи, овие битија се повеќе поврзани со надприродниот живот и со обстојувањето во тој живот. А мудроста е најмногу повеќе поврзана со лансирањето во просперитет на нашиот. И таа не е секогаш мати. Таа доаѓа, ти требам? Океј, ќе дојдам. Сигурен си дека ти требам? Да. Во ред. Ќе дојдам. Ќе видиме дали си сигурен. Ама океј. И така функционираат тие битија. Океј? Јас да кажам нешто може. Да завршим. Само момент.